Од април дополнителни две вакцини за бебињата во центрите за имунизација низ земјава. Вакцините против пневмококка, бактерија и ротавирусите ќе бидат задолжителни за сите деца. Иако здравствените власти ги најавуваат по нова година, го пролонгираа проширувањето на календарот поради незавршениот тендер за набавка на овие вакцини. Постапката за јавна набавка е во тек, а во Македонија овие вакцини ќе бидат дел од задолжителниот календар за имунизација од април 2019-та. Според календарот, децата на возраст од една година треба да ги примаат овие вакцини, стои во писмениот одговор од Министерството за здравство. Лекарите се убедени дека додавањето на овие две вакцини во календарот за имунизација е во интерес на малите деца, бидејќи и двете заболувања предизвикувале сериозни компликации до 5 годишна возраст. Лекарите децини треба да бидат задолжителни, бидејќи ротавирусите предизвикуваат чести столици и дехидрирање на кај новороденчињата, а стрептококка бактеријата предизвикува пневмонија. И додека педијатрите сметаат дека има само бенефит од нови задолжителни вакцини, родителите со скептицизам за најавите на здравствените власти. Иако за дел од нив имунизацијата е причина за искоренување на голем број опасни заболувања, сепак некои не веруваат дека има потреба од проширување на календарот за вакцинирање. Пневмококната вакцина е со три дози и една ревакцинација, а рота вакцината ќе има две или три боцкања, но тие надлежните ќе го утврдуваат по завршувањето на тендерот за набавка за новите вакцини.